Ова прашање е многу важно. И навистина сакам да ја предизвикам јавноста, заради тоа што покрај целиот изминат период на критички осврат со одлуките, би ги нарекол поприлично храбри, да отвориме либерализацијата на енергетскиот пазар во државата, сепак ова денеска е една практична конфирмација на сите тези кои што досега беа еден вид на тези и контратези власт и опозиција, заради тоа што ќе кажам вака, 2013 година и 2014 беше одложена либерализацијата со ставови на тогашната влада дека ако се воведе либерализацијата на струјата, граѓаните, стопанството ќе плаќаат повисоки цени, ние сме се уште земја во развој, не треба тоа да го дозволиме. Уште тогаш како опозиција ние бевме спротивставени дека тоа не е така. Ако сме европска земја, треба да чекориме кон Европа, иако сето тоа значи да ги засукате ракавите, да одработите работата, се со цел да ги заштитите дома и граѓаните, потрошувачите, домаќинствата, но истовремено да ги заштитите стопанството и компаниите. Прво, со тоа што Европската унија во извештајот дефинира навистина најголеми реформи од целиот регион во енергетската сфера, тоа го кажа уште лани, сега е потврдено во извештајот комплетно. Перформансот кој што владата го покажа во целиот овој период заедно со институциите во енергетиката го даваат еве денеска и конкретниот резултат. Тврдењето на опозицијата беше, ако се случи либерализација на пазарот, тоа значи во најмала рака домаќинствата да плаќаат повисоки цени и тоа ќе биде катастрофа, тоа ќе биде драматично, ќе има кубење коси, буквално ќе биде многу лошо. Денеска регулаторна комисија објави дека цената на струјата останува иста, фиксна, како што беше до сега за следната година. Тие носат одлука сега и таа важи од 1 јули 2019 до 30 јуни 2020 година. Во такви едни околности, состојбите кои што треба да ги знаат граѓаните се следните. Во 2014 година, тогаш владата кога носи одлука дека го одложува либерализацијата на електричната енергија во Република Северна Македонија, тогаш Република Македонија, се случува еден тренд на пораст на цената на струјата од 60%. Почнувајќи од 2006 година. Значи до тогаш е стабилна цената, 2006 година доаѓа владата и почнува да се качува цената на струјата се до 2013 година, вкупно 60%. Овој диаграм тоа го покажува. И буквално е 2006 до 2013 година. И ако ја носат цената на либерализацијата на струјата тогаш, веројатно и биле во право дека цената ќе расте. Но зошто? Заради бандитски работи. Затоа што немало рационално работење пред се во енергетските комбинати. Еден од тие енергетски комбинати секако е ЕЛЕМ, сегаш е НСМ, енергетика на Северна Македонија, МЕПСО, тие се двата државни големи комбинати. И ако видите дека има истрага, например, дека се потрошени повеќе од 5 до 10 милиони евра за реконструкција на котлите, за сите работи кои што од одржување до рудници до се, кои биле цените, ќе сватите дека 2014 година ЕЛЕМ работи со загуба од 14,5 милиони евра годишно. Предходната година 2 милиона и 200 илјади евра или некои 16,7 милиони евра ствара загуба. Денеска ЕЛЕМ има акумулирана добивка од 46,3 милиони евра. Акумулирана добивка. И треба да знаат граѓаните дека тоа се тие податоци кои што се гордееме со нив и кажуваме дека транспарентност и компетативност носат дефинитивно заштеди на јавни пари. Во моментот ЕЛЕМ на својата сметка има 20 милиони евра и депонирано во банката има 60 милиони евра. 80 милиони евра, кои што треба да бидат употребени комплетно за инвестиции. За разлика од 2014 кога генерирало акумулирана загуба од 16,8 милиони евра. И затоа не била можна либерализација. Денеска со либерализацијата на струјата 20 до 30% од малите компании во Република Северна Македонија ќе имаат многу поевтина цена. Тоа се пекари, тоа се работилници, тоа се занетчиски компании и слично, кои што до денеска плаќаат цена од 140 евра по мегават час. Од 1 јуни на слободниот пазар од прилика ќе достигне цена од 80 евра мегават час. Тоа ќе ги направи нивните производи многу попродуктивни,
многу по-конкурентни и ќе имаат одржливост, кој што треба да вроди со нови инвестиции кај нив, нови работни места и благодет да чувствуваат сите. Во едни такви услови и околности, она кое што треба да го знаат сите, дека само на сметките, дефинитивно, јулските сметки на граѓаните ќе им достават фактура од Евана Хоум, наместо од Евана. Тоа е универзалниот снабдувач, согласно Законот за енергетика, кој што овој парламент го донесе. И благодарение на заштедите на Евана, односно на ЕСМ, или ЕЛЕМ, го знаеме сите, па и МЕПСО, испорачавме цена од 34,5 евра по мегават часови и дадовме понуда за сите домакинства во Република Северна Македонија. И нема потреба од други набавки на Евана, да си прави други набавки. Ние гарантираме стабилна цената за сите домакинства во следната година, а верувам ако продолжиме со такви перформанси, тоа ќе трае, иако пазарот понатаму се либерализира од 80% на 70%, па на 60% низ годините, додека стане комплетно 100%. Тоа е еден сериозен доказ за прво одговорно работење, домакинско работење, транспарентно работење и какви резултати дава. Ако 2014 година продолжило со тој тренд да работат јавните институции од областта на енергетиката, веројатно тогаш ќе се зголемило за 20% за домакинствата. До тогаш има уште 5 години, ако тоа растело, ако не со 20, со по 10%, веројатно досега цената на струјата ќе била неколкукратно зголемена, односно дури и дуплирана. Но што и да е, денеска се потврдија тврдењата дека нема зголемување на цената на струјата. Тоа е многу значајно. Не е само заради тоа што испадна нашата теза, дека нема да се зголеми цената на струјата. Испадна дека ние водиме грижа за социјалниот аспект на нашите граѓани, тоа значи и за нив заштеда на средства и да не споменувам само уште еднаш, а тоа е умеѓу време се воведе и ефтината тарифа на струјата, која што една година заштеди 8 милиони евра, другата година 11,4 милиони евра. Пари останати кај граѓаните. Не ги плаќат, користејќи ефтината тарифа и го гледаме на пиковите од тие дополнителни 2 часа ефтина струја која што ја користат. И граѓаните, фала Богу, си ја користат. Право име, законски им овозможена и ја користат. Така да, либерализацијата е воведена и практично денеска. Бенефит ќе има 20 до 30% компании кои што досега мораа да купуваат струја од 142 евра, ако не се лажам точно, по мегават часови. Сега на слободниот пазар таа енергија може, либерален пазар, може да ја најдат некаде околу 80 евра од мегават часови. Ова е голем успех. Јас сакам да ги мотивирам сите институции кои што работат во делот на енергетиката да продолжат со тој тренд. Транспарентноста дефинитивно носи резултати. Транспарентноста ги прави домашните продуктски цени многу поконкурентни, многу покомпетитивни и тоа треба да биде мотивација за сите што работат. До последниот вработен во ЕСМ или ЕЛЕМ. До последниот вработен во МЕПС. Затоа што така најверно и најчесно им служиме на граѓаните. Денеска јас сум радосен поради тоа што тоа се постигна. Со оваа цена, меѓу 2 и 3 милиони евра, треба да има профитабилност ЕСМ, значи дополнително останува со профитабилност ЕСМ, веројатно можел да падне и подоле, но ќе дошол до прагот на рентабилноста. Значи треба да го знаат тоа граѓаните и за мене тоа е голем успех кој што е постигнат. Верувам дека тоа ќе биде мотивација и за други институции во други области да работат во тој правец, за да може да ги постигнат тие ефекти. Така да треба да знаат граѓаните. Либерализацијата и во пракса е пуштена од денеска, односно од 1 јули стартува. Таа либерализација ја држи фиксна цената, значи не се зголемува цената на домакинствата во Република Северна Македонија, а 20 до 30% од трговските компании, односно од производствените компании, од деловните субјекти, кои што се од помал обем, реков за каков вид на производствени капацитети се работи, како пекари, како не знам, производители на сладолед, за нечиски работилници, други видови на работилници, од 2 до 5 работени кои што имат, ќе имат намалување на цената од 140 евра по мегават часови на 80 евра по мегават часови.